34-годишната Христина Симоновска од Куманово е самохран родител на едно дете. Тешко е, вели таа. Најголем проблем ми беше да го пребродам разводот и да најдам работа. Симоновска со уште 20-тина самохрани мајки од сите етнички заедници од Куманово ја посетија работилницата за психосоцијална рехабилитација на самохрани родители на ниво на личен развој, личен идентитет, припадност на обштествени групи и лидерство, која ја организираше Сдруженијето Доверба Куманово во соработка со Центарот за социјални работи и Агенцијата за вработување Куманово и Обштинската организација Црвен крст. Трибината е многу добро направена, овие семинари ни помагаат за зајакнување, значи најнапред на нас, на нашата психа, не прават многу посилни, ни помагаат со тоа што не отварат нови видици, нови работни места, начин како да дојдеме до тие работни места. Инаку и 48-годишната Весна Јанкова е самохран родител на две деца. Со учеството на работилницата таа вели дека ја зајакнала само довербата и се надева дека ќе го реши најголемиот проблем со кој се соочува, вработувањето и финансиите. Одлични се искуствата, овде се среќавам со жени со слични проблеми кои најповеќе би сакала да ми помогне оваа трибина за вработување. Според предавачот и професорката на Филозофскиот факултет во Скопје, Сунчица Димитриоска, целта на оваа работилница е да ги согледаат проблемите со кои се соочуваат самохраните родители, воедно да ги согледаат можностите за надминување на истите, поддршка за остварување на правата и интересите за подобро гледување на децата и интеграција во заедницата. Основни пречки кои што ги имаат родители се слабата информираност во однос на правата кои што може да ги остварат, слабата поддршка од институции во однос на одгледување на деца, затоа што тие заклучуваат дека институции, имајќи во предвид врските, најголем дел одгледувањето, воспитувањето децата е функција која што извршуваат сами. Во рамките на овој проект, самохраните родители ќе можат еднаш неделно да одржуваат средби со надлежни лица, со цел зајакнување на нивната личност и остварување на нивните права, поддршка во процесот на интеграција во обштеството. Проектот е финансиски поддржан од владата на Република Македонија.